Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски денес најави метла и во СВР. Ќе има промени, ние правиме промени од самиот почеток и таа ќе продолжи како континуитет. Секој оној кој што не дава одредени резултати, подлежи на промени, ќе подлежи и понатаму и ќе има не само на ниво на државата, туку и на ниво на секторот за внатрешни работи и во Штип, и во Виница и така натаму. Метлата во полицијата треба да ја исчисти граѓанската недоверба кон поединци кои во изминатиот период практично направиле сѐ авторитетот на институцијата да биде нарушен. Сѐ со цел да се ослободиме од луѓето, односно да го зголемиме интегритетот на луѓето кои што во целина го рушат интегритетот на Министерството и генерално влеваат недоверба во системот од страна на граѓаните. Сѐ со цел и да ја јакнеме таа врска помеѓу граѓаните и помеѓу македонската полиција. Заради тоа што само преку силна врска, преку партнерство, преку взаемен однос и соработка, ние можеме да ја зголемиме безбедноста и во општините, меѓутоа и генерално на ниво на државата. Потребата од поголема доверба меѓу граѓаните и полицијата ја нагласи и градоначалникот на Виница, Ивица Димитров. Разговаравме во кабинетот, во мојот кабинет со министерот и заменик министерот за подобрата соработка меѓу полициските станици, меѓу Министерството за внатрешни работи и локалните самоуправи. Инаку, Спасовски денес во Виница беше по повод реконструкцијата на зградата на полициската станица, која за првпат по 47 години од изградбата доби нова фасада и столарија.